Минусот во економијата од 4,9% беше очекуван. Лошите бројки во бизнисот воопшто не се изненадување, вели за Алфа бизнисменот Горан Рафајловски откако земјава и официјално влезе во рецесија. Според него пандемијата и сериозните последици кои ја жигоса економијата немаат основ за позитивни сигнали. Бизнисот не е оптимист ни дека последниот квартал од годинава ќе има закрепнување. Напротив, стабилизирање на економијата очекуваат некаде после средината на следната година. Бараат власта конечно да покаже сериозност. Владата сериозно треба веднаш да се зафати и да работи, тоа е создавање на стратегија каде ќе се развие Македонија и тоа да не биде задача само на владата, туку да биде задача на сите политички субјекти и сите заедно да го изгласаат во собранието. Тоа ќе ви дојде и како национално помирување, а и ќе дојде како задача на сите тие што ќе сакаат да освојат власта во рамките на таа програма, да направат просперитет и да кажат што може да подобрат за да Македонија на крај истопанството добие правец. Загрижени се и експертите. Поранешниот гувернер Љубе Трпевски не го дели оптимизмот со власта. Предупредува дека кризата ќе потрае, а за заздравување вели дека може да се зборува дури кон крајот на наредната година, но само ако се смири пандемијата. За жал, не може да се кажат многу оптимистички прогнози, бидејќи се наоѓаме во една од најтешките економски кризи, дури поголема од големата светска криза 29-33 година, во светски размери, мислам. Верувам дека позитивни резултати и за наредната година тешко, барем за на почетокот, ако се суди според оваа слика. По оваа ситуација тешко може да се очекува, може таму во втората половина или во последниот квартал од наредната година, ако излеземе од пандемијата, да почне да закрепнува економијата. Во услови на криза, бизнисмените критикуваат дека власта не го решава еден од клучните проблеми на македонската економија. Тоа е сивата зона која надминува 40%. Според Рафајловски, тоа е погубно за буџетот, но и за бизнисот кој работи, да плаќа даноци, а добива нелојална конкуренција. Владата има единствена сериозна задача. Значи, тоа што сме во рецесија сме. Што понатаму? Значи, јас можам да ја дадам акцијски план, иако многу не се сложуваат со тоа, ама прва работа е да почне сериозна едукација за намалување на сивата економија, зашто сивата економија е рак рана на нашата економија и таа е повеќе од 40%. Експертите и бизнисмените реагираат откако Македонија и официјално влезе во рецесија, а Народната банка предупреди дека економијата ќе заврши со минус од 4,9%.